Може? Најнапред благодарност до нашите партнери од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот и Факултетот за безбедност, со кои што заеднички ја реализираме оваа превентивна кампања. Знаете дека ние како Министерство за внатрешни работи работиме со репресивни мерки, но имаме и превентивни кампањи, сѐ со цел, нели, да ја зголемиме сообраќајната култура и на тој начин клучно е да ги намалиме бројот на сообраќајни незгоди и особено бројот на жртви во сообраќајни незгоди. Ова што го правиме веќе години наназад, очигледно е дека дава резултати. Имено во оваа година имаме намалување на бројот на жртви во сообраќајни незгоди, иако можам да кажам дека минатата година беше најбезбедна од последните 15 години. Сепак, значи, споредбата и оваа година покажува дека имаме намалување на бројот на жртви во сообраќајни незгоди. Во првото тримесечие имаме 18 жртви, за разлика од минатата година кога имавме 28. Само месец март, ако го земеме, имаме четири жртви, за разлика од минатиот март, кога имавме 16. Значи, за четири пати намалување на бројот на жртвите. Се разбира, огромна благодарност и до граѓаните кои што ни се приклучуваат во овие кампањи со почитувањето на правилата и прописите и на тој начин фактички сите заеднички придонесуваме за побезбеден сообраќај.